13 пожарникари од територијалната противпожарна единица на Кочани со шест противпожарни возила се бореа со огнената стихија која избувна во семејна куќа на улицата Доктор Николиќ во центарот на Кочани. Пожарот избувнал од помошна просторија на куќата, пошто бргу се проширил на целиот објект и на кровната конструкција. По дојавата во територијалната противпожарна единица на Кочани во 18 часот и 30 минути, пожарот бргу беше ставен под контрола, а брзата интервенција на пожарникарите спречи истиот да се прошири на други семејни куќи кои се густо населени и изградени до куќата во која избувна пожарот. Во интервенцијата на пожарникарите помош пружија и граѓаните кои несебично помогнаа во целата ситуација, во која освен материјална штета на кровот и внатрешноста на објектот, за среќа повредени лица нема. Дополнително треба да се утврди причината за пожарот и висината на направената штета. Беше зафатена една кровна конструкција од куќа. Поради густината на градбите, моравме да учествуваме со шест возила и 13 пожарникари, за да не губиме време за дотур на вода и пожарот беше за кратко време локализиран, не дозволивме негово проширување. Објектот е комплетно осигуран, тоа е една олеснителна околност за сопственикот. Причините за пожарот ќе бидат накнадно утврдени со увидот. Затекната распламтена кровна конструкција и една просторија. Територијалната противпожарна единица на Кочани со три возила и шест пожарникари во текот на вчерашниот ден интервенираше уште на еден поголем пожар во соседната општина Чешиново Облешево, поточно во селото Теранци. Таму горела покуќнина и штала, во која целосно се изгорени две телиња.